Согласно закону за заштита на потрошувачи, кој што е донесен во ноември 2022 година, потрошувачите треба да знаат дека кога купуваат одредени производи, користат услуги или користат јавни услуги, а се незадоволни од самиот производ или од квалитетот на услугата, имаат право да поднесат потрошувачки приговор. Потрошувачкиот приговор се поднесува до трговците, односно до продавачите и давателите на услуги и давателите на јавни услуги, и тие имаат обврска да го примат вашиот потрошувачки приговор и во рокот 15 дена да ви одговорат на кој начин проблемот кој што го имате ќе биде решен.